Општина Василево и во изминатиот период даваше голем акцент на најмладата популација, односно на учениците на територијата на општина Василево, при што имаме реализирано голем број на проекти од областа на образованието, односно подобрување на условите за самите училишта во сите централни и подрачни училишта на територијата на општина Василево. Сакам да упатам една јавна и голема благодарност до нашите донатори кои денес ги имаме овде, тоа се Сокотаб и Филип Морис и нашиот соработник, Македонскиот центар за меѓународна соработка, преку која институција е и целата донација и реконструкција спроведена, и уште еднаш покажуваат што значи она општествена одговорност и би посакал да бидат примери за другите компании, да вложуваат во општините со кои соработуваат, односно таму кај што компаниите екзистираат. Општина Василево не само со оваа реконструкција која ја реализираше овде во подрачното училиште во Радичево, веќе имаме изработено и проекти за доградба, односно за изградба на систем за топловодно греење за ова училиште и веќе е ставено во буџетот на општина Василево за 2015 година и се надевам дека и тоа ќе биде реализирано и целиот проект за ова училиште подрачно во Радичево ќе биде комплетирано. Не само тоа, ние имаме изработено и други проекти кои се надевам во иднина и ќе ги реализираме, односно наша интенција е, наша заложба заедно со Советот на општина Василево, сите подрачни училишта на територијата на општина Василево да добијат свои системи за топловодно греење, односно овозможување на што подобри услови на учениците кои се образуваат во овие установи.